Музичко уживање приреди исклучително талентираниот Арсение Ангелески. Изведбата на пијано рециталот како музичка форма оправдано за задоволство, не само кај младиот исполнител, туку и за неговиот педагог и едукатор, кога е во прашање ученик кој во себе поседува потенцијал и правилна насока. Извонреден беше настапот на Ангелески, кој е ученик во осмо оделение во Основното музичко училиште Ордан Михајловски Оцка, во класата по пијано на професор Христина Никоска. Изведе дела на Бах, Клементи, Менделсон, Шостаковиќ и Рахманинов. Перформансите кои што ги нуди концертното пијано уште повеќе ја засилија емоцијата кај присутните, кои настапот го наградија со силен аплауз. Многу бев возбуден и среќен, бидејќи ова беше мојот прв рецитал. Свирам неколку дела од, како Шостаковиќ, Пански танец, Бах, Инвенција, Етида Черни, соната Клементи и многу други композиции. Голема одговорност е пред се да се работи со вака исклучителен талент како што споменавте, а тоа го докажуваат и нашите успеси не само во земјата, туку и на меѓународните конкурси, натпревари, така што ова е само големо задоволство што прилепските слушатели и љубители на оваа музика можат да го доживеат. Арсение Ангелески има учествувано на голем број натпревари и зад себе има бројни награди. Едноставно, тој е позитивна приказна и пример за сите ученици кои покрај задолжителното основно образование, својата музичка наобразба сакаат да ја добијат и со посета на наставата, избирајќи некој од инструментите кои се изучуваат во Општинското основно музичко училиште Ордан Михајловски Оцка.